предојдовте во актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Другата крокодил се појави во Битола. Сообраќајка кај Карпош. Утврден редоследот на гласачкото ливче за парламентарните избори. Стентон Градба стипендира студенти на Техничкиот факултет. За жал, Битола е првиот град каде се појавува опасната дрога наречена крокодил. МВР во неколку акции ја открила во Битола. Еден од случаите во Битола, другиот пак во Подпелистерско Трново. Стево Башуровски. Битола е градот каде за прв пат ја регистрира МВР новата дрога, која во наркокруговите е позната под неколку различни имиња како Bad Salts, Blow Research Chemical, Explosion и други. Карактеристично за оваа дрога е што станува збор за стимуланс на централниот нервен систем, сличен на кокаинот и амфетамините. Тоа што треба да ги загрижува граѓаните и ризичната популација е фактот дека оваа дрога и дополнителните дејствија од неа во последните години се причина за смрт на 99 лица во земите членки на Европската унија. Хемиското име на дрогата е метил ендиокси пировалерон или скратено МДПВ. Имено полициски службеници од одделот за недозволена трговија со дрога при СВР Битола при преглед кај битолчанка пронајдоа една паковка со непозната прашкаста материја и цевче со траги од прашкаста материја, кои со потврда за привремено одземени предмети беа одземени и упатени на вештачење на одделот за крим техника на МВР, од каде утврдено дека прашкастата материја со маса од 0,3 грама представува токму метил ендиокси пировалерон. Потоа при претрез во домот на друго лице во село Трново Битола исто така беше пронајдена непозната прашкаста материја за која при вештачењето беше утврдено дека станува спор за 10,17 грама метил ендиокси пировалерон. Исто така при претрез кај лица меѓу кои братот на девојката од Битола пронајдена е истата материја. За точно утврдената количина се чека од вештаците на МВР. Во сите случаи кога лицата консумирале ваква дрога, општа карактеристика е дека се агресивни, со неконтролирани движења, хиперактивни, а две под дејство на ова дрога извршиле и разбойништва. Бидејќи новата субстанца беше непозната, а лицата кај која е пронајдена придавањето на исказ тврдеа дека не е дрога и кај нас не е забранета, веднаш беше реагирано и известено Министерството за здравство, односно секторот за контролирани субстанци, и оттаму повратно информираа дека се работи за нова дрога на пазарот, која е синтетичка верзија на кокаинот. Трактор и мотор денеска се судрија кај населбата Карпош во Битола. Возачот на моторот е задржан на лекување на одделението за неврохирургија. Денеска околу Пладне кај населбата Карпош се случи сообраќајна незгода во која учесници беа трактор и мотор со тешки телесни повреди, се здобил 47 годишниот возач на моторот, при што е задржан одделот за неврохирургија на клиниката во Битола и е надвор од животна опасност. Екипа на СВР Битола, јавен обвинител, излегле на терен, извршили увид на местото на настанот со цел утврдување на причините поради кои дошло до незгодата. Зедов со шишето со вода, овие викат немој да му турваш вода. Јас утури вода, знам да се облажи малце со свест. И со свест. И дојде брзо помош го зедов. Царината кривично товари двајца битолчани заради кривично дело, повреда на правата на индустријска собственост и неовластена употреба на туѓа фирма. Односно неовластен увоз на производи што се предмет на заштита на правата од индустријска собственост со намера да се измамат купувачи. Оливера Михајловска. Во 8 случаи поради постоење на основано сомнение дека е сторено кривично дело повреда на права на индустријска собственост и неовластена употреба на туѓа фирма, односно неовластен увоз на производи што се предмет на заштита на правата од индустријска собственост со намера да се измамат купувачи, Царинската управа привремено задржала сомнителна стока за послеувидот на стоката и утврдувањето дека се работи за фалсификување на брендови, поднесе кривични пријави од кои две за битолчани. И во двата случај станува збор за физички лица кои на граничниот премен Меджитлија сториле кривично дело повреда на правата на индустријска собственост и неовластена употреба на туѓа фирма, односно неовластено увезле производи што се предмет на заштита на правата од индустријска собственост со намера да измамат купувачи. Едниот со себе носил разна трговска стока. Од страна на царинските службеници од Оделението за оперативни работи, откриени се 27 парчиња блузи со ознаки на заштитена трговска марка, 31 пар тренерки
со ознака на позната трговска марка, 21 парче летни јакни со ознаки на заштитени трговски марки. На адресата во Битола каде што живеел пријавениот било регистрирано правно лице со подружница во Битола, која има приоритетна дејност трговија на мало со облека во специализирани продавници. Кај другиот битолчанец, пак при извршениот преглед на стоката од страна на царинските службеници, откриени биле 176 пара патики со ознаки на заштитени трговски марки. Пријавениот е собственик и управител на правно лице со подружница во Битола, која има приоритетна дејност трговија на мало со облека во специализирани продавници. Пет стипендии за студенти од Техничкиот факултет од битолската фирма Стентон Кратба. Од Техничкиот факултет се надеваат дека на овој начин ќе се зголеми интересот за машински инженери. Маја Богоевска. Потребата од стручни технички кадри во последно време е се поголема, велат од Техничкиот факултет во Битола. Во контекст на подобрување на состојбата е и подпишувањето на договорот меѓу Техничкиот факултет и фирмата Стентон Градба, која доделува 5 стипендии на студенти кои ќе се запишат во прва година во областа на машинските науки. Во изминатиот период помал број на студенти се запишуваа на машинските науки, но конкретно на овој начин со стипендирање на најдобрите 5 на ранг листата, а воедно и можности за воведување на практичната настава во оваа компанија, ќе се овозможи едноставно да поквалитетни студенти се запишат, со што ќе им биде гарантирано нивното вработување можеби во оваа компанија или во други компании од оваа област. Токму потребата од вакви кадри е причината што оваа фирма се одлучила да стипендира студенти од машинската струка. Ке добиваат стипендија се додека се редовни студенти и до завршувањето на факултетот. Имаме потреба од техничките науки, посебно од машинството. И затоа се одлучивме да стипендираме 5 студенти на техничкиот факултет од Битола на прва година, и ако студентите го завршат навреме факултета и покажа квалитети, сме припремни повеќе да ги помогниме и да му даваме други надокнади, а исто работувањето ќе му биде обезбедено. Ние сме градежна фирма, имаме многу механизација, и тие, значи, би работеле околу градежните машини, околу возилата, би работеле, би ги организирале. Праксата која се добива за време на студирањето е од големо значење. Ние досега имаме подпишано и со други фирми договори за обавување на пракса. Значи, секојдневно се зголемува интересот од потреба на вакви кадри во нашето стопанство. Од Техничкиот факултет апелираат до матурантите да се запишат на Техничкиот факултет, потенцирајќи дека тука не добиваат само диплома, туку и знаење. Денеска беше презентирана програмата за млади предприемачи која е финансирана од Европската Унија. Програма која што дава можност преку студиски престој на млади предприемачи од земите членки на Европската Унија, земите кандидати членки, значи вклучувајќи тука Република Македонија, да поминат одреден период учејќи и работејќи во мали и средни предпријатија, исто така во земите, значи членки и кандидати за членство во Европската Унија. Денеска на оваа презентација ќе ги представиме, значи целите на програмата, начините за аплицирање, кој може да учествува, кои критериуми треба да ги исполнува, и едноставно да ги мотивираме младите предприемачи од Битола, битолскиот регион, да се пријават и да се вклучат во оваа програма. Програмата започна, значи, во февруари 2013 година. Еден од условите за аплицирање е да лицата кои што се заинтересирани да се вклучат во програмата, да имаат добро развиен, добро елабориран бизнис план. За тоа треба време, значи, да се подготви, така да се надевам во месец мај ќе го испратиме првиот учесник по програмата на студиски престој во Словенија, и се работи, значи, за млада девојка од Битола која што аплицираше на програмата во октомври месец минатата година. Во Општина Битола уште еден отворен ден. Граѓаните со своите проблеми, идеи и сугестии отидоа во Општинската зграда. Има многу интересни теми кои што се разговарат на овие денови, за отворени среди со граѓаните, значи од комуналната инфраструктура, значи канализација, патишта, паркови, зеленило и така натаму, училишта, градинки, проблеми со линискиот превоз и така натаму, до проблеми, верувале или не, во духовната сфера, каде што луѓето барат и тамо посредување и помош, каде што ние се разбира, онаму каде што можеме помагаме, онаму каде што не можеме, ги упатуваме луѓето на до стручните институции. Мислам дека практично овие денови ни помогна многу за да ја
на некој начин ја исперцепираме целокупната проблематика на нашите граѓани. Скопје-Париз, нова авионска линија, ја најави амбасадорката на Франција во Македонија од Битола. Очекуваат во наредниот период голем број француски туристи да доаѓаат во земјата. Бидејќи очекуваме проток на туристи, с големен проток на туристи во годините што доаѓаат во овие 4 години кога ќе се организираат низа манифестации по повод сеќавањето на Првата светска војна, значи очекуваме семејства на погинати тука да пристигнат, да имаме туристи и во прилог на тоа доаѓа и отворањето на директната линија Скопје-Париз, што значи дека Битола ќе биде дел од тој нов лукс и се надеваме дека ќе го задржи местото што и припаѓа. Еве што ќе гледате во продолжението на Актуел. Утврден редоследот на гласачкото ливче за парламентарните избори. И за други теми покусата пауза. Останете со нас. Вашето мислење нам не е важно, затоа што Пера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали им помагате на социјално загрозените семејства? Да, не, често сум во дилема за нивната ситуација. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Tera телевизија. Поглаварите на верските седници во земјава со сообщение ги повика граѓаните на престојните избори слободно да излезат и да дадат свој придонес во изборот на идниот председател на државата и идниот главни состав. За денеска, закажаното отборање на Косовското небо за прелети на цивилни авиони, според надлежните институции на Македонија ќе донесе повеќе приходи, но и поевтини авиобилети. Парламентот на Грција го одзеде имунитетот на неприкосновеност на петмина пратеници од ултрадесничарската партија Златна Зора. Најмалку 4 лица загинаа меѓу нив и напаѓачот во пукотницата во базата Форт Худ во американската држава Тексас. Локалните болници примиле 16 повредени во нападот, а неколкумина од нив се во критична состојба. Силен земјотрес со јачина од 7,8 степени го погоди северниот дел на Чиле еден ден откако 6 лица загинаа во земјотресот со магнитуда од 8,2 степени во истата област. Високиот комесаријат за бегалци денеска соопшти дека во Ливан имало над милион бегалци од Сирија. Во Државната изборна комисија денеска беше извршено штребување на редоследот на гласачкото ливче за парламентарните избори. Учествуваа 14 листи на пратеници, од кои 5 коалиции и 9 партии. Овластените представници на подносителите на листи на кандидати ќе ја извршат штрепката по редослед според времето на поднесување на листите на кандидати во Државната изборна комисија. Унија за интеграција ДУИ, Демократската партија на албанците ДПА, Коалиција Социјалдемократски сојуз на Македонија СДСМ и останати партии во коалиција, Коалиција Достоинство за Македонија и Коалиција ВМРО ДПМНЕ, Демократска партија на Македонско национално единство и останати партии во коалиција. Во продолжение на актуели и изјавите на председателските кандидати. Започнуваме со Иванов, председателскиот кандидат на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Довидовме што значи кога се работи посветено, кога се делат субвенции. Видовме што значи кога се посветува внимание на Источна Македонија. Кога се градат патишта и кога се пробива автопат.
која се создава инфраструктура да можат да доаѓаат странски инвеститори. Видовме што значи кога се прави универзитет во Источна Македонија. Видовме што значи кога се отвараат фабрики низ Македонија. Е, тоа е новиот лик на Македонија. Но да се дојде до ова, требаше години и години да се спроведат реформи. Сега и изјавата на председателскиот кандидат на СДСМ издружената опозиција Стево Пендаровски. Мој апел до сите вас, моја заложба е да ви покажам дека постои поинаква Македонија, дека постои сосема поинаков концепт кој мораме да го следиме, ако не сакаме да изгубиме државата во мир. Тој концепт подразбира нови луѓе, нови политики и вртење нова страница во историјата на оваа земја. Јас сум спремен 24-7 за дуел. 24-7. Меѓутоа, од другава страна треба со хидраулика да го влечеме кандидатов да дојде на дуел со мене. Предлагам, ако име толку страф, нека дојде заедно со премиерот нас проти мене. Нема проблем. Еве ја изјавата на председателскиот кандидат на ГРУМ Зоран Поповски. Соседите не можеме да ги бираме. Имаме две варианти. Едната е да направиме ѕидови и да не се гледаме, а другата е да се обидеме да комуницираме како цивилизирани луѓе. Прашањето за името, прашањето за јазикот, за црквата, се прашања кои што се исклучиво во доменот на политиката. Меѓутоа, граѓаните се тргнати на страна. Тие не се вовлечени во решавањето на овие проблеми и затоа стоиме во место. Ајде да пробаме како граѓани да воспоставиме културни, спортски, уметнички, образовни, здравствени, научни врски со нашите соседи, па да видите дека ни името, ни нацијата, ни јазикот, ни црквата нема да бидат веќе воопшто проблем, туку ќе ги пратиме во историјата. Веднаш. За локалната политика која е сместена во делот на изборите заради кампањата. За графитите денеска пресконференција на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. До ВМРО-ДПМН деновиве се обратија голем број граѓани и стопанственици со реакции дека нивните објекти се наградени со графити поврзани со кампања за председателски избори. Ваквото валкање на ѕидовите со името, ликот и бројот на гласачкото ливче на еден од председателските кандидати е надвор од сите правила и прописи за фер и демократска кампања. Не само што ова не е законски, туку не е ни етички, а уште помалку и естетски коректно. Замолени од граѓаните и малостопанствениците кои имаат дуќани во овој деловен објект, ние од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН е Битола, денес почнуваме акција за чистење на ваквите предизборни валканици. Ги повикуваме младите од СДММ да го следат нашиот пример и да се приклучат во акцијата која е и за нивно добро. Веруваме дека се свесни дека вака со сила натурениот лик на нивниот председателски кандидат, изборите се највисок чин за покажување на демократската зрелост на политичките партии и срамота е по толку изборни циклуси некој се уште да се однесува вака недозреано. Вчера беше седницата на Советот за политичкото огласување за изборите. Денеска опозиционата на СДП со пресконференција. Во вчерашната седница на Советот на Општина Битола и од пресот на ДПМНЕ, две работи се потврдуваат. Советниците од ДПМНЕ или не ги читаат одлуките кои ги гласаат по Советот, или ја потврдуваат својата практика за непочитување на одлуки што самите тие ги гласаат во Советот на Општина Битола. Еве одлуката која што важи за председателските избори, а која што вчера беше само проширена со важност и за парламентарните избори. Во неа нигде не стои дека може плакати и рекламен материјал да се стават на дрва во градот или на автобуски постојки. Со тоа, уште еднаш ДПМН покажа дека се смета над законите на Република Македонија. Исто така, целосно е разбираме фрустрацијата во редовите на Обштинскиот комитет на ДПМН во однос на претеничките листи за изборната единица 5. Со оваа листа, уште еднаш ДПМН покажа дека Битола не е на нивната мапа. За разлика од нив, ние имаме Битола во нашиот фокус. На нашата листа имаме носител од Битола, до 6-та позиција имаме 3 пратеници од Битола, а до 13-та позиција 5 кандидати за пратеници, од кои 2 се од коалицијата,
на сметка на нивните два кандидати и нула од коалиционите партнери. Знаеме дека ви фрустрира да имате носител на листа Ткичево, на второ место просечен директор, кој што ќе биде запометен од битолчани по тоа што е покачи водата за 100%, и уште еден кандидат кој ќе биде запоменет по тоа што гласаше против сите амандмани кои се несуваа за Битола. Но оваа ваша фрустрација не го оправдува непочитувањето на одлуките на Советот на Општина Битола и секако не е во согласност со принципите на фер и демократска кампања. За железничкиот сообраќај денеска зборуваа на пресна ВМРО-ДПМН. За ВМРО-ДПМН железничкиот сообраќај представува рбет на економијата преку развој на интермодален и интегрален транспорт на стоки во една држава. Железницата е ефтин и алтернативен превоз за граѓаните. Годинава ќе започнат градежните активности за реконструкција на железничката пруга Битола-Кременица во должина од околу 20 км. Со градежните зафати се предвидува и крак до индустријската зона Жабини и изградба на нова железничка станица за прекуграничен сообраќај со сите придружни објекти. Со обновата на железничката пруга Битола-Кременица ќе се овозможи побрз и посигурен транспорт на стоки до Солунското пристаниште, како и поевтин превоз на туристи и патници. На овој начин се овозможуваат основни предпоставки за развој на битолскиот регион и зголемување на атрактивноста на индустријската зона Жабени. Владата, предводена од ВМРО-ДПМН, со вложувањето на околу 20 милиони евра во овој капитален проект, уште еднаш покажува дека води сметка за Битола и воопшто за граѓаните на југозападниот регион. Преку изградбата на железничката пруга кон Бугарија, реконструкцијата на голем број на делници и обнова на возниот парк, за прв пат по 50 години се вложува во железничката инфраструктура и супраструктура во Македонија. А еве што донесува светот на актуел. Нападната војна база во Тексас загинати и повредени. И за други вести од светот, покусата пауза, останете со нас. Се отвори манифестацијата, денови на франкопунски филм. Актерот Петар Милошевски, добитник на две интернационални награди. Започнува проектот Битолата сакам. И во Битола ќе се одбележи денот на бездомните животни. Советникот на грчкиот премиер си поднесе оставка. Панајотис Балтакос го обвинува Самарас дека се меша и влијае во истрагата за златнозорците. Високиот советник на грчкиот премиер Андони Самарас, Панајотис Балтакос, поднесе оставка откако беше емитувана видеоснимка на која го обвинува грчкиот премиер за влијание врз истрагата против ултранационалистичката грчка партија Златна Сора. Парламентот на Грција го одзеде имунитетот на неприкосновеност на петмина пратеници од ултрадесничарската Златна Сора. Ова одлука е донесена поради истрагата за учество во криминална организација и поседување нелегално оружје што се води против нив. За одземањето на имунитетот на пратениците гласале 195 од вкупно 300 пратеници. Најмалку четворица мртви во Покотница во армиска база во Америка, меѓу загинатите и напаѓачот војник кој се самоубил. Најмалку 4 лица загинаа, меѓу нив и напаѓачот во Покотница во базата Форт Худ во Американската сојузна држава Тексас. Локалните болници примиле 16 лица повредени во нападот, а неколкумина од нив се во критична состојба. Напаѓачот што отвори Логан бил војник стациониран во базата и дека веднаш по нападот се самоубил. Властите го идентификуваа напаѓачот како Иван Лопес. Мејли соопшти дека во нападот бил употребен полуавтоматски пиштол од базата. Според генерал полковник, точниот редослед на настаните се уште се истражува, но тој оцени дека напаѓачот дејствувал ладнокрвно и со умисла. Силен земјотрес со јачина од 7,8 степени го погоди северниот дел на Чиле еден ден, откако 6 лица загинаа во земјотресот со магнитуда од 8,2 степени во истата област. Синоќа во Чиле и Перу повторно издадено предупредување за опасност од цунами и е побарано илјадници луѓе да ги напуштат крај брежните области. Председателката на Чиле Мишел Бачелет беше евакуирана од нејзиниот хотел во северниот град Арика, каде што таа присуствуваше на проценка на штетите. Последниот земјотрес беше најсилниот од серијата потреси по земјотресот во вторникот кој уништи 2600 куќи и доведе до масовна евакуација. Бачелет прогласи вонредна состојба во северните делови на земјата.
Русија ќе преземе мерки за својата безбедност како одговор на мерките на НАТО. Русија ќе ги преземе сите политички и воено-технички мерки за соодветно да ја осигури својата безбедност без оглед на одлуките кои ги носи НАТО во поглед на зајакнувањето на своите источни граници, изјави рускиот амбасадор при НАТО Александар Грушко, коментирајќи ги резултатите од водневната средба на министрите за надворешни работи на земите членки на Алијансата. Преку 1 милион сирийски бегалци во Либан. Бројот на сирийски бегалци во Либан порасна на повеќе од 1 милион, тоа е речи си 1/4 од домашното население. Обединетите нации сметаат дека на Либан му е потребна помош. Тие домуваат во шатори, гаражи и колиби. Санитетските услови им се лоши, а хронични проблеми има и со остранувањето на отпадот. Во Либан во меѓувреме за солниште побараа преку 1 милион сирици, кои ја напуштија својата земја поради граѓанската војна, која бесне повеќе од 3 години. Организацијата за бегалци на Обединетите нации УНХЦР зборува за катастрофален рекорд. Резервите со помош се намалуваат и исто така населението на Либан стигна до своите граници. Италијанската полиција дениска уапсила 20-тина сепаратисти, вклучувајќи и поранешен член на парламентот, под сумнение дека собирале оружје за насилно да го одвојат северниот регион Венето од остатокот на Италија. Групата од Бултужер успеала да направи тенк со топ, што планира да го употреби за напад на плоштадот Свети Марко во Венеција, соопшти полицијата. По претресот во неколку региони на Италија, полицијата уапсила 24 лица осумничени за тероризам, подкопување на демократскиот поредок и производство на оружје. Уште 27 лица се наоѓаат под истрага, соопшти полицијата. Сега за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Ќе биде времето утре во Македонија. Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е кратко актуел. Ако сакате со нас да се дружите и преку вашиот паметен телефон, симнете апликацијата од нашата веб страница tera.mk. Пријатно. Thank you.